Глава 7. Подземниот дом. Првото нешто што Петар го направи следниот ден, беше да ги измери Венди, Джон и Майкл, за да им најде соодветни шупливи дрвја. Доколку се сеќавате, Кука ги исмеа момчињата затоа што секоја од нив има посебно дрво за влез. Но тоа беше чисто незнаење, затоа што ако дрвото не ве собира, ќе биде многу тешко да влегувате и излегувате од него. А ниту едно од момчињата немаше иста големина од другото. Штом ќе ве собере во шуплината, треба само да земете воздух додека сте горе и ќе се симнете надолу со вистинската брзина. Додека пак, за да се искачите нагоре, потребно е да го направите истото, само обратно, па да се најдете горе на површината. Се разбира, кога ќе ја совладате оваа вештина, ќе можете да влегувате и да излегувате без да мислите на тоа. И ништо друго не може да биде толку грациозно. Но, секако, шуплината мора да ве собира. Па затоа Петар ви зема мерка за вашето дрво со прецизност на кројач кој зема мерка за костум. Со таа разлика што облеката се крој за да ви биде точна, додека во овој случај вие треба да бидете скроени за да ве собере во дрвото. Обично тоа се прави многу лесно, како на пример ќе треба да носите премногу облека или пак премалку облека, но доколку имате некои испакнатини на незгодни места или доколку единственото дрво што е на располагање е со необична форма, тогаш Петар ќе ви направи нешто, а потоа шуплината на дрвото ќе ве собере. Штом ќе ве собере, потоа треба многу да се внимава и понатаму да ве собира. А Венди се разбира, внимава да го одржува целото семејство во совршена кондиција. Венди и Майкл ги собра во шуплините на нивните дрвја уште при првиот обид, додека на Джон требаше да му се направат мали промени. По неколку дневно вежбање, можеа да се движат нагоре надолу со леснотија како што ковата се спушта и се крева во бунарот. И тие многу искрено го засакаа својот дом под земјата, а посебно Венди. Нивниот дом се состоеше од една голема соба, каква што треба да имаат сите куки. Со пот во кој можеш да копаш во потрага по црви ако сакаш да одиш на риболов. А на тој пот растеа и печурки со прекрасна боја што ги користеа како столчиња. Едно дрво се обидуваше да расте во средината на собата, но секое утро тие му го сечеа стеблото и го опорамнуваа со подот. Додека да дојде време за чај, тоа веќе беше пораснато за 2 педи, па затоа врзна го ставија врата, па така целото се претвори во маса. Откако го средија, повторно му го отсекоа стеблото и така добија поголем простор за играње. Имаше огромно огниште и тоа се ногеше речиси во кој било дел од собата, каде што сакате да го запалите. А над него Венди имаше закачано жици од каенина на кои ги простираше алиштата. Преку ден креветот беше подпрен над зидот, а во 18:30 го спушта. И тогаш заземаше половина од просторијата. Освен Майкл, сите момчиња спиеја во него и лежеа како сардини во конзерва. Постоеше строго правило за вртење. Па кога ќе се дадеше сигнал, само тогаш се вртеа сите одеднаш. И Майкл сакаше да спие таму, но Венди сакаше да има бебе. Майкл беше најмал, а знаете какви се жените. Но да ја скратиме приказната. Ке кажам само дека тој спиеше во закачената кошница. Беше груба и едноставна. И не се разликуваше многу од подземната куќа на малите мечиња кои ја направиле под исти околности. Но во зидот имаше една длабнатинка која што не беше поголема од кафесна птица, а тоа беше приватниот апартман на Звончица.
Длабнатинката можеше да се прегради од остатокот од куќата со една мала завеса, која што Дзвончица, која беше најсрамежлива од сите, секогаш ја повлекуваше кога се облекуваше или се облекуваше. Ниту една жена, без разлика колку е голема, не можеше да има поубава комбинација на соблекувална и спална соба. Незиниот кревет беше ист како на кралицата Мап, со ногалки свиени навнатре, а таа ја менуваше постелнината според бојата на овошјата што цути во тој период од годината. Огледалото ѝ беше како од мачорот во чизми, а такви огледала што не беа изгребани имаше само три. И тие им беа познати на трговците што тргуваа со самовилите. Мијалникот ѝ беше како кора од колаче и можеше да се врти од двете страни, додека шкафот со фиоки беше автентичен со оној на принцот на бел конј. Килимот и чергите беа како од најдобрите времења на Робин. Имаше и лустар, но тој беше само за декорација, бидејќи таа самата зрачеше и го осветлуваше домот. Дзвончица го презираше остатокот од куќата, што впрочем беше можеби неизбежно, а незината соба и покрај тоа што беше убава, оддаваше чувство на вообразеност и наликуваше на нос кој постојано беше напрчен. Предпоставувам дека тоа беше посебно восхитувачки за Венди, затоа што тие низини палави момчиња и создаваа толку многу работа, имаше недели кога таа воопшто не излегуваше од куќата, освен можеби со чорапите на вечер. Додека готвеше, таа постојано висеше над лонецот, дури и кога немаше ништо во него, дури и кога немаше лонец, таа мораше постојано да внимава да не претече јадењето. Никогаш не можеше да се знае дали ќе има вистински оброк или тоа е само измислено. Се зависеше од каприциозноста на Петар, тој можеше да јаде. Навистина, да јаде доколку тоа е дел од играта, но не можеше да се претапанува само за да се чувствува претапането. А тоа е нешто што децата го сакаа најмногу и посебно сакаа да зборуваат за тоа. Претварањето беше многу реално, така што додека Божем јадеа, Петар се здебелуваше. Се разбира дека беше напорно, но едноставно мораше да го правите тоа што тој го прави. И ако можете да му докажете дека сте заслабнале премногу за вашето дрво, тогаш тој ви дозволуваше да се претапаните. Умилено време за шиење и крпење на Венди беше кога тие ќе си легнат. Тогаш, како што самата знаеше да каже, имаше малку време за себе, да земе здив. Таа го пополнуваше тоа време со изработка на нови нешта за нив и ставање двојни крпеници на колениците на панталоните, затоа што момчињата најчесто паѓаа на колената. Кога ќе седнеше да вади од кошницата со чорапи и ќе видеше дека сите се скинати на петиците, ќе кренеше раце и ќе викнеше: «О, господи, понекогаш се мислам дека на нема жените девојки треба да им се завидува». Лицето израчаше кога ќе го кажеше тоа. Се сеќавате на незиното милиниче волк? Тоа многу бргу откри дека таа е дојдена на островот и успеа да ја пронајде. Па тогаш обајцата потрча во преградка еден кон друг. Потоа, незиното милиниче ја следеше каде и да оди. Како што изминуваше времето, дали таа честопати мислеше на саканите родители што ги остави зад себе? Тоа е тешко прашање, бидејќи рече си невозможно да се каже како минува времето во недојдија. Дали се мери според месечините или според сонцата, а ги има толку многу повеќе тука отколку на земјата. Но мислам дека Венди не се грижеше за своите татко и мајка. Беше целосно уверена дека нивните прозорци ќе бидат секогаш отворени за да може таа да долета назад.
и тоа ја правеше целосно безгрижна. Меѓутоа, понекогаш ја вознемируваше тоа што Џон слабо се сеќаваше на своите родители, а исто и на луѓето што некогаш ги познавал, додека Майкл сакаше да верува дека таа навистина му е мајка. Овие нешта малку ја плашеа, па така сакајќи да си ја извршува својата благородна должност, таа се обидуваше да им помогне да се сетат на стариот живот на тој начин што им поставуваше прашања кои беа слични со прашањата што ги добиваше на училиште. На другите момчиња тоа им се виде интересно и инсистираа да им се придружат. Па така си направија свои табли и седнаа околу масата, пишувајки и размислувајки длабоко за прашањата што им ги поставуваше Венди на друга табла што си ја подава од еден на друг. Имаше многу едноставни прашања. Каква боја имале очите на мајкави? Кој бил повисок? Таткови или мајкави? Дали мајкави имала руса или костенлива коса? Доколку можете, одговорете на сите три прашања. А. Напишете состав кој ќе содржи не помалку од 40 зборови со наслов «Како го минав последниот распуст?» или Б. Споредете ги карактеристиките на мајкави и таткови. Изберете една од нив. Или пак 1. Опишете како се смее вашата мајка. 2. Опишете како се смее вашиот татко. 3. Опишете го свечениот фустан на вашата мајка. 4. Опишете ја кукичката за кучиња и кој живее во неа. Тоа беа сосем секојдневни прашања, а доколку не го знае одговорот на прашањето, го означуваа со X. И навистина беше тажно колку многу иксови имаше Џон. Се разбира, единственото момче кој одговори на сите прашања беше малиот. И никој толку не се надеваше дека ќе биде прв колку што се надеваше тој. Но неговите одговори беа целосно безмилосни и тој всушност излезе последен. Многу тажно. Петар не се надпреваруваше. Како прво, ги презираше сите мајки, освен Венди. А како второ, тој беше единственото момче на островот, кое што не знаеше ниту да пишува, ниту да чита. Ниту еден единствен збор. Тие работи беа под негово ниво. Патем, сите прашања беа напишани во минато време. Како, каква боја имале очите на мајкави? И така натаму. Знаете, и Винди почна да ги заборава тие работи. Како што ќе видиме, авантурите биле секојдневна појава. Но во тоа време, со помош на Венди, Петер измисли игра која многу го воодушевила. Но одеднаш загуби интерес да ја игра, а како што ви кажав, тоа секогаш се случуваше со неговите игри. Играта се состоеше во тоа да се претвара дека немаат авантури, односно да го прават она што Џон и Майкл го прават цел живот. Да седат на столче, да фрлаат топки во воздух, да се туркаат едни со други, да одат да прошетаат и да се вратат без притоа да убијат ниту една гризли мечка. Да го видите Петар за да седи на едно столче и да не прави ништо, тоа едноставно е нешто незамисливо. Во такви моменти се трудеше да изгледа свечено, но мирното седење за него представуваше нешто многу глупаво. Се фалеше дека отишол да прошета за да си го подобри здравјето. Известно време тоа му беше најновата авантура. И Џон и Майкл се претвараа дека се воодушевени, а воспротивно лошо ќе се поминеа. Тој честопат излегуваше сам и кога ќе се вратеше, никогаш не можеш да бидеш сигурен дали доживеал авантура или не. Може би целосно заборавил на неа што не ја ни споменуваше. А кога некој ќе излезеше, ќе го најдеше трупот. Од друга страна пак, можеше да раскажува на долго и на широко за неа, а никој да не го најде трупот. Понекогаш си доаѓаше дома со главата врзана со завој, а тогаш Винди го жалеше и го бањаше во млака вода,
додека тој и раскажуваше за препастувачка приказна. Но таа никогаш не беше сосем сигурна. Сепак имаше голем број авантури за кои знаеше дека се точни, зашто и самата учествувала во нив. А имаше уште повеќе кои беа барем делумно точни, затоа што и другите момчиња учествувале во нив и за кои велеа дека се жива вистина. За да ги прераскажеме сите авантури, ќе ни треба книга голема колку енциклопедиски речник, но во најдобар случај можеме да се обидеме да дадеме пример за тоа како изгледа еден просечен час на островот. Но навистина е тешко кој да го избереме. Дали да го избереме со борбата индијанците кај теснецот на Малиот? Тоа беше крвава пресметка, посебно интересна затоа што ни покажа една од необичните карактеристики на Петер. А тоа е среде борба ненадејно да ја смени страната. Во теснецот, кога победата беше неизвестна, понекогаш на страната на едните, понекогаш на страната на другите. Тој извика: «Јас сум денес индијанец, а ти што си свирче?» И свирче одговори: «Индијанец, а што си ти перо?» На тоа перо исто така одговори: «Индијанец, а што сте вие близнаци?» И така натаму. Така што сите излегоа индијанци. И се разбира, на тој начин ќе престанеше борбата. Но вистинските индијанци беа воодушевени од методите на Петер и едногласно се согласуваа да бидат изгубените момчиња. Па така борбата продолжуваше пожестоко од кога било предходно. Неверојатниот исход од таа авантура беше, но чекайте, се уште не решивме дека тоа е авантурата што сакаме да ја раскажеме. Може би подобра би била онаа кога една вечер индијанците ја нападна подземната куќа и неколкумина од нив се заглавија во шуплините на дрвјата и мораа да бидат извадени како плутени тапи. Или можеме да раскажеме како Петер ја го спаси животот на тигрицата Лили во лагуната на сирените и со тоа ја придоби за свој сојузник. Или пак можеме да раскажеме за тортата што ја испекоа пиратите за момчињата да ја изедат и да умрат. И како тие ја преместуваа од едно на друго место. Но Венди секогаш успеваше да ја земе од нивните раце. Па, со текот на времето, тортата ја загуби својата сочност и стана тврда како камен. Момчињата ја користеа за да се маваат со неа, а кука се сопна од неа во мракот. Или пак да раскажеме за птиците, кои му беа пријатели на Петер, посебно недој птица, која што си имаше направено гнездо над лагуната. И како гнездото падна во водата, а птицата продолжи да лежи над своите јајца. Па Петер издаде наредба никој да не ја вознемирува. Тоа е убава приказна и на крајот ни покажува колку благодарна може да ни биде една птица. Но ако ја раскажеме таа приказна, тогаш ќе мора да ја раскажеме и целата авантура поврзана со лагуната. А тоа всушност би представувало прераскажување на две авантури наместо една. Пократка авантура и подеднакво возбудлива е приказната за обедот на Звончица со помош на некои улични самовили да ја пренесе за спаната Венди на еден голем лист до континентот. За среќа, листот попушти и Венди се разбуди. Мислејќи дека е време за бањање, таа доплива назад. Или пак можеме да раскажеме како Петер им прекосеше на лавовите кога со стрела нацрта круг околу себе и ги предизвика да го преминат. И покрај тоа што чекаше со часови, додека момчињата и Венди без див наблюдуваа, искачени на дрвјата, ниту еден од лавовите не се осмели да го прифати предизвикот. Која од овие авантури да избереме? Најдобро би било
да одлучиме со влечење по случаен избор. Извлеков. Победи лагуната. Во тој момент, како да посакав да беше извлечена приказната за заливот, или за тортата, или таа за листот на звончица. Се разбира, можам да го повторам влечењето и да ја изберам најдобрата од тие три. Сепак, можеби, најправедно е да се држиме до приказната за лагуната.